Ова фашистичко општество е составено од ѓаволи, криминалци и празни тикви што се на власт. Па никако не живеам, ги трошам последните мои резерви, имам нешто ракија за продавање и тоа е. Народе мој, простете што сум небречен комадинава, да кажам на прилепски, но сакам да ви кажам една анегдота која што после ќе ја поврзам со нешто. Нашиот прославен боксерски олимписки светски шампион Наце Русевски, години после кариерата, седел на стадион, чекал да почне утакмица, седнал на место каде што било означено за некој друг, со телохранителот бил, а познат, нели, Аца наш Русевски шампионот боксерски као со краток фитил. И дошол некој тип голем, крупен, така, млад, помлад од него 20 години, и му рекол: „Господине, на мое место седите, станете.“ Аце Русевски вака го загледал. И си продолжил да ги гледа овие како се загреваат репрезентативциве доле на терен. „Ој па, господине, ви реков да станете, станете.“ И Аце пак онака го погледнуе. Погледнуе доле, си продолжи да си гледа. И трет пут, овој малце се заебал, го фатил за реверот од сакото: „Господине, станете, значи да не правиме голема.“ И у тој момент, значи, не го познал дека е тоа Аце Русевски. И кој е Аце Русевски? У тој момент стануе телохранителот на Аце, застануе пред овој дечково што сакал да го крене Аце и му вика: „Абе, вика, брат, куде најде да се рчкаш со светског шампиона, бе?“ Е, така овие вистиномер, дати му цензурирале, му забраниле десетина објави на новинарот Крум Велков, кој беше уредник во златните години на Фокус во 90-ти, кога беше Никола Младенов покоен тамо алфа и омега. Во тоа време некаде Филоктет е премиерата на Филоктет, на Љубиша Георгиевски, мојот професор, доаѓа, не знам со кого беше на премиера, и Крум Велков, јас не го знаев, после премиера воодушевен, ми вика: „Дечко, вика, не те знам, утре, вика, ќе седиме со Љубиша со уште некои луѓе беше у Пелистер, Далметфу, како беше тоаш, и вика, дојди, вика, да си правиме муавет.“ Викам, ќе дојдам. И следниот ден јас идам тамо, после премиера, хвалоспеви, ово, она, таа улога ми беше и одскочна штица да ме вработи после Чоревски во Драмски театар, затоа што играв насловна улога, но тоа е помалце битно. Доаѓам тамо, сите стануваа да ме поздрават, седнувам и муабети правиме за политика, за ова, за она. И мене Крум Велков во едно време ми вика: „Слушај, вика, јас сум уредник у Фокус, би сакал да дојдеш да пишуваш колумни за Фокус. Интересно размислуваш, би сакал да се пробаш у тие води.“ Ја викам: „Важи, ќе се пробам.“ И почнам да пишувам за Фокус колумни. Значи, ова е негдека 98 година, 99-та, да кажеме, и така. И у тоа време Крум Велков мене ми рече, вика: „Да знаеш, вика, ти ќе бидеш еден ден голем добар писател“, вика. Значи, он на некој начин ме откри. Сега, да не звучи, нели, многу претенциозно дека, нели, ме открил, но на некој начин прорече и после тоа излезе дека беше у право. Пишував многу, испонапишав книги, колумни за други весници, портали, стотици, стотици, Фейсбук, тука, знаете, не се. Е, исто како со Аце Русевски, вистиномер му забраниле одредени објави на Крум Велков. Значи, нашле да се рчкаат со светски шампион у неговата област. Пошто Крум Велков е еден феноменален новинар и многу учен човек, тој мене прв пат ме зарази, така да кажам, и со ова литература која што ги отвара очите, која што е против таа леволиберална опција глобалистичка која што го турка светот во пропаст, кога ми го даде книжулето, исто во тоа време кога почнав да пишувам за Фокус, едно мало книжуле се викаше „Фатете го Линдон Ларуш“. Да, нема да ви објаснувам шо книга беше тоа, небитно. И овие се рчнале со Крум Велков, му забранувале објави, вамо тамо го рецензирале, вистиномериве. И дечково, пошто е тешка категорија за нив, тоа е исто као некој, као јас да кажеме да влезам у ринг со Кличко или со Мајк Тајсон. Е, истото ќе ме снајде ко овие што ги снајде. И ми ископал информации, дечкиве од Вистиномер, не знам, 21-ва, 22-ва година земале по 2 милиони евра од разни донатори, институти од Вашингтон, демократски институти исто од Америка негде, амбасади британски, митански, не знам, Сороси, Мороси, не знам, некои европски комисии тука, канцеларии шо имаат, не знам, и имало тамо, има и една, овај, еден податок дека дури Бугарско министерство за надворешни работи им давало пари на овие вистиномериве. И они шо правеа изминативе години? Не цензурираа, ни кажуваа кога лажеме, кога не лажеме, значи тие беа главните чувари на вистината. Facebook џандармеријата која што сакаше да ме замолчи, тоест да не замолчи сите, тие барем десетина, 15, 20, не знам колку сме луѓе, кои што им ја плескаме вистината за нив во очи, онаа непријатната што неќе да ја слушаат, и онаа уште понепријатната дека тие се тие што работат против интересите на македонскиот народ и го туркаат македонскиот народ кон исчезнување, затоа што се ставени комплетно во заштита на една квислиншка власт која што изминативе 6-7 години владееше со Македонија. Е, не се, прашањето до нив се отвара. Зошто, на пример, Бугарското министерство за надворешни работи ве плаќаше, ако може да одговорат за тоа, што требало да одработат за нив, ако се земе во предвид дека тие беа истурена тупаница на бугарската држава во негирање на македонството, може да одговорат на тоа и нормално да одговорат што бараат сите оние други донатори. 2 милиони евра годишно. Знаете тоа да ви споредам што значи? Значи една, кажи ја така, групица од така наречени новинари земала, на нивно конто стигале 2 милиони евра годишно. Знаете, за еден поголем театар во Македонија, да кажеме, драмски, колку е годишната сега, во последнава година, годишниот буџет за продукција на представи? 50-тина илјади евра за четири или пет представи или. Значи, не можеш поише ни порано, пред 20, 30 години, една представа знаела да чини 150.000 марки, како денес 150.000 евра, да кажем, или еве 120.000 евра. Е, сега за цела година, за сите представи има еден театар, нели, од нивото, нели, што знам, на драмски, не знам на МНТ колку му е. Значи, еве, нека се драмски е 50-тина илјади. Еве, МНТ нека се 100.000 евра за годишна програма. Овие на годишно ниво пискарала, пропагандисти, цензори, примале на нивната сметка 2 милиони евра, барем така покажуваат документите што Крум Велков, нели, ги, пошто е тоа сериозен човек, сериозен новинар, значи ги извадил од релевантен извор, кај што пишува за 21-ва, 22-ра година колку примиле на сметка. Значи, овие ја направиле грешката, ептен заглибиле, за разлика од дечкото на стадион, кој што за среќа негова имало, тука бил телохранителот на Аце Русевски, кој му објаснил дека не треба да се рчка со светски шампион. Е, овие немале тука таков човек, па се рчнале со Крум и Крум им го начукал. Со земадина, што би рекле прилепчани, сега дали му се бричани или не, не знам тоа, он си знае, тоа е интимна работа, нели, да не прашувам. Но им го начука. И сега што? Сега очекувајте во наредниот период дека ќе биде засилена контролата, цензурата на Facebook, дека се што ќе кажеме ќе се обидат да го замолчат, затоа што се свесни дека нивната идеја, нивната идеологија, нивната доктрина, се што е нивно, поврзано со иднината на оваа земја и кај треба да оди, се наоѓа пред пораз. тачевизмот и заевизмот се наоѓаат пред тежок пораз и ќе нема да бираат начин како да ги замолчат сите оние кои што ќе зборуваат про македонците, про македонството, за една македонска држава која што полека треба да се извади од сите срамови резили во кои што беше втурната изминативе шест-седум години од социјалдемократите, овие заевциве и тачевциве. Крум Велков во неговата објава ви објасни на Facebook дека што треба да направите, како да ги замолчиме овие цензори, овие џандари на Facebook, овие неолиберални суштества кои што единствена цел им е да наметнат информативен молк, што се однесува до поправо да ги замолчат сите оние кои што се спротивставуваат на нивната вистина. Тоа е една тоталитарна идеја која што совршено се вклопува во визијата на глобалистите за овој свет, дека треба да важи само една вистина, нивната вистина и ниедна друга вистина. Крум објасни во неговата објава на Facebook дека доколку сте цензурирани, треба да направите скриншотови на цензурата, она што они како рецензија ви го бапнале, зошто ви го банираат, ви го забрануваат постот. Нормално, скриншотовите да бидат и со целосна ваша објава, што она сте напишале, со ваша слика на профилот, и пратете му ги на Крум Велков, а он со негова екипа на луѓе ќе спрема најверојатно колективни тужби против овие цензори, за да излезе на површина нивната перверзна валкана игра, што ја прават против македонците и нивното веројатно опстојување во наредниве години како посебен народ. Што да се каже друго? Вчера излегоа и некои анкети, каде што, замислете, процентите на поддршка на СДС, на Социјалдемократскиот сојуз и Таче паднале на 7 проценти. 7 проценти. Значи, тоа значи дека поддршка од 7 проценти, тоа значи дека, ете го, царот е пак гол. Шомадината бричани, мазни, што би рекле прилепчани. Ако, Таче, така ви треба, така ви треба, 7 проценти. Наспроти, нели, ВМРО, ДПМНЕ, како што видов, имаше 36 кома нешто. Но, 7 проценти за тачевци. Тоа ти е, Таче, како да ти објаснам пластично, као со 7 сантиметри да сакаш да ја добиеш, освоиш, заведеш, врзеш за тебе Адриана Лима. Или Наоми Кембел. Или Моника Белучи, ако е старка, ама не се дава. Ама со 7 сантиметри, Таче, не можеш бе кај неа, брат. Исто со 7 посто не можеш власт да земеш бе, Таче. Значи, сте нафркале као жути мрави. Спремајте се за пораз. Шо си сеевте, тоа ќе си жнеете. Така што со душа го чекаме денот кога ќе ве пратиме на буништето на историјата. Драги мои, ви благодарам што ме сослушавте. Овој пат се обидов да бидам пократок од претходните, нели, мои вака видео објави и се гледаме.